Особено ми е драго што и се надевам дека ова ќе биде само една иницијатива, еден почеток на наши заеднички отворени денови, информативни денови, соработки, како и да ги крстиме, целта е битна на крај, значи да имаме резултати, да имаме едно успешно земјоделско производство и нормално пак ќе кажам да не слушнати од Министерството, да ги слушнати проблемите со кои што реално се соочуваме. Затоа и денешниот ден го носи насловот «Отворен ден за производителите на житни култури и сончоглед, избор на сорти, предизвици и решенија».